го погребаа омилениот џип. На испраќањето дошле 1500 луѓе. Во село во индиската држава Гуџарат неодамна беше организирано необично простување. Ужалените сопственици во присуство на речиси 1500 луѓе го кажаа последното збогом на нивниот 18-годишен џип Сузуки. Возилото било закопано за време на специјална церемонија која наводно чинила 4300 евра. Сопствениците верувале дека тоа им донело среќа и не сакале да го остават во ѓубре. За локалните медиуми рекле дека поседуваат неколку скапи автомобили, меѓу кои и Ауди, но старото Сузуки било заслужно за просперитетот што го доживеале. На нивниот имот било ископана јама длабока 4,5 метри во која завршил џипот. На мрежите е објавено видео од свечената церемонија на која може да се види дека возилото е покриено со цветни ливчиња и зелена ткаенина. По завршување на церемонијата, багерот го закопа Сузукито со земја, а тажните сопственици најавија дека треба да се засади дрво на местото каде што е закопано, како потсетување на нивниот миленик.